Официјален указ за втор мандат на началник на генералштабот на РМ можено и не мора да има, брифираат од армијата. Иако со истечен мандат актуелниот началник генерал Горанчо Котески се уште извршува оваа функција. Тој денеска не сакаше јавно да говори пред камерите за ова прашање, сепак во неофицијален разговор со него Котески само одговори дека надлежни за ова прашање се од кабинетот на председателот Иванов, кој е врховен командант. И јас самиот лани побарав одговор, но независно од тоа дали се работи за еден или два мандати, председателот има право доколку оцени дека е потребно да ги прекини предвреме и да назначи друг човек доколку така одлучи. Сепак работите не се променети, бидејќи јас сум назначен од се уште актуелниот председател, а и јас се уште вршам оваа функција. Од кабинетот на председателот Иванов и денеска молк, како и во изминатите денови, денеска 24 вести не доби одговор дали официјално му е продолжен мандатот на началникот или пак тој ја врши функцијата со истечен мандат. Председателот Иванов го назначи Котески со указ на оваа позиција од август 2011 година. Имајќи предвид дека неговиот мандат е дефиниран на 3 години, тој од истиот месец 2014 година е началник со истечен мандат. Законот за одбрана му дозволува да биде реизбран за уште еден тригодишен мандат, а дел од познавачите на оваа проблематика тврдеа дека председателот морал тоа да го стори уште кога распоредуваше чиновници на раководни позиции во армијата согласно новата армиска формација. Во последниот период зачестија гласините дека на местото началник на генералштабот ќе дојде нов човек. Дел од медиумите веќе шпекулираат и со имиња, а меѓу кандидатите кои се спомнуваат се и бригадниот генерал Васко Јурчиновски, командант на единицата за специјални операции на РМ, и генерал мајор Димче Петровски. Актуелниот началник Котески пак денеска не сакаше да ги коментира овие шпекулации.